таа работа, овие сите низи неправди и успешни од браќи семејства. И од тука потребата наша да се вклучиме во оваа иницијатива што е направи Локомотива и Организација Центар за развој и нашата гостинка Сенка Спасова, што дојде тука да присуствува и да сподели нејзиното искуство. Да, значи, од позиција јас стапувам на што има феминистичката теорија да помогне и да допринесе и како ќе го правиме тој спој понатака, да кажеме, во истражувачките практики, воопшто на терен и она што како што го имаме, значи, де факто во однос на даден контекст во македонски услови. И во таа смисла, значи, преку практичното искуство, градиме известен став или известна теорија или известни апликативни стратегии кои што се карактеристични секогаш само во даден контекст. Со тоа што не постои никаква универзална феминистичка теорија, туку феминизмот е сведен во дадена контекстуална рамка и затоа секогаш во различни околности бараме различни, значи, стратегии за отпор или за коригирање на самите услови на живот. И сега тука имате, значи, најразлични стратегии. Случајот со Македонија е повеќе или помалку изолиран случај, можеби на најдолно рамиште од цел екс-југословенски регион, затоа што во многу сфери или во многу сегменти не се регулирани низа фактори кои што би требало во минимална сфера да функционираат како такви. И затоа феминизмот како или цел арсенал на таа феминистичка герила гледаме да го употребиме во даден контекст и во конкретни реализација на конкретни прашања и конкретни услови. Еден од тие е, да кажеме, има низа, меѓутоа еден од тие е каде и како ќе го лоцираме феминизмот и состојбата на жената денес и тука и кои се актуелни или најранливи прашања кои што се поврзани со нејзината состојба, положба, учество едноставно во јавната сфера. По мене, значи, ја водам програмата за Центар за женски студии. Во однос на тоа имаме индекси кои што покажуваат зошто е таа ранга категорија во македонски услови карактеристична за разлика, да кажеме, од Хрватска или од Словенија поразлична. Пред се тој навет на капитал, кој што вчера го зборувавме со Ѓорѓиев, значи една многу осетлива тема која што би требало да се отвори како иницијална капсула, за која што би требало да се оди до детално разработување и, да кажеме, импактот што го има микро и макроекономската сфера. И сега зошто е карактеристичен македонскиот случај? Затоа што ние реално и не се наоѓаме во некаков капитализам или посткапитализам или неолиберализам, туку напротив во некаков дива сфера, див терен на действување кој што го усложнува процесот на позиционирање на жената во даден контекст. И сега имате најразлични прашања за кои што ние би сакале да ги отвориме и да ги коригираме како такви. Например, видливост на жената во јавната сфера. Каде, како, каква е нејзината, не само каква е нејзината улога, туку колку, значи, статистички битни ли се тие податоци. Тука имаме повикани веројатно статистичари кои што ги водат тие бројки, сметки и така натака. Значи, видливост на жената во јавна сфера, учество во раководни позиции, учество во водечки, значи, проекти, наметнување на јавни сфери на интерес, наметнување на условно женски теми кои што биле запоставувани во текот на историските процеси на регулацијата на моќта. Или нешто што се вика како жената да се добрави до таа позиција на моќност или на моќ и да биде равноправен учесник во таа видлива сфера на действување и на развој. И да ја афирмира својата еманципација на реално, значи на практично условно ниво, бидејќи сепак се наоѓаме кога разговараме во оваа тема во сфера на практично действување и реални, значи реални рамки на нејзина јавност, присутност во јавната сфера. И сега тука доаѓа до отворање на тие фреквентни прашања како невработеност на жената,
учество или регулација, нејзина регулација како мајка, како супруга, како професионална, значи учесничка во релевантниот фактор на действување. Колку дури и регулацијата за родова равноправност кога функционира, не функционираат реално статистичките бројки. Значи, ви имате со закон, зборуваме скандинавските земји да ги земеме, со закон на регулација на жена родова равноправност, меѓутоа статистиката покажува нешто друго. Или денове, 2-3 дена, значи идејата на Ема Вотсон, да поминува, на ЮН, значи идејата е како и зошто феминизмот е денес актуелен, кога реалниот дискурс е дека да, жените имаат подеднакви права и сега што сакаат понатака. Напротив, значи актуелноста на феминистичката политика денес е како да пристапи до таа политичко-економска сфера и како да земе реално учество во превреднувањето на капиталот и во регулацијата на својата родова моќност и учество во јавните политики, креирањето на културни политики, уметнички политики, значи национални стратегии, може би учество во јавната сфера пофреквентна, односно во најмала рака подеднаква. Значи, не е само идејата equal rights да биде во бројки, туку самата лидерска позиција наметнува векови и векови. Орландо е пример за да се заземе некаков тек во континуитет и да зборуваме за реални права. Еве, во таа насока јас би отворила дискусија и на доврзување на Орландо, да. Беше интересно. Кога беше маж Орландо, можеше да поседува се, но да дозна нека жена, да поседуваш куќата. Флешовите сатири, затоа сметам дека овој филм е доста важен во таа апликативна анализа, не само во тој сексуален амбигвитет и игра, комична, сатирична игра на комична полова реверзибилност, значи низ вековите, туку напротив следење суптилно на позицијата на жената низ вековите. Ако се сеќавате 16 век, значи таа е Милен, Орландо миленик на кралицата, овде има игра неговите нежни раци, неговата сексуалниот амбигвитет, значи туку речи нежни, милозвучни, милни раце и неговата жестокост и машкост. За понатака 18 век да се врати како символички мртва, без права на собственост, без права на приватна на поседување на имот и меѓутоа со еден многу битен момент, освестена Орландо е и фокусирана на уметничкото дело или на книжевниот текст и на книжевното пишување. Зошто овој момент го потенцираме, еве и вчера во вчерашната дискусија денес, затоа што историски е премногу тешко да дојде до помирување на тие противности кои што се јавуваат како жената. Значи, од една страна ескапизмот или бегството од реалноста во создавање, билдање на уметничко дело и на книжевен текст, како единствен возможен терен за доаѓање до израз на самата жена, а од друга страна можеби символички како единствен простор каде што ќе дојде до реставрација на тие опозити кои што и тоа како се нагласени. И ете, тоа би бил еден хинт кој што е важен во читање на Орландо низ некаква историска перспектива. Да, во процесот на пишување на поемата Орландо, во текот Орландо не е добар поет. Да. Нели како со самото свое созревање од маж во жена, неговото карактерно созревање, нели тој успеа да биде добар поет на крај. Неговото дело како жена, значи на крај тој созрева. И целосно е прифатено дури од издавачот, нели тој се менува во сите тие 300-400 години назад, значи едноставно Орландо успева да ја увиди разликата на како општеството влие врз него, односно врз неговиот пол или нејзиниот пол. Нели, убаво е, например, убаво е во филмот тоа што е сегментиран. Нели, смрт, поезија и така натаму, тоа романот не е. За на крај да заврши со раѓањето. Со раѓањето, нели. Во романот, нели, она е еден цел тек на настани, кои што малку се конфузни за читателот, но тука мислам дека тоа е убаво сегментирано и може да се долови токму тоа
таа позиција на жената и тој амбигуитет на полот, бидејќи нели Вирџинија Вулф кога го пишува романот не е одделено на пол и род, нели? Сега тие ги правиме разлики помеѓу пол и род. Така да тогаш во тој период тук таа веќе станува збор само за пол. Така да тука нели имаме не знам, типично за Вирџинија е тоа што таа успела во тој период кога жената се уште не е во Англија и ги нема тие права, значи право на глас. Така, значи она што таа го каже, значи или исто е како да си мртва, нели? Во нејзиниот есеј после Орландо, нели, собствена соба, каде што е развива токму таа теорија која наметнува со Грин, нели? На еден писател му треба 500 фунти и собствена соба за да напише нешто. Така да мислам дека тука е убав е примерот Орландо, само е баш ми е криво што ете тука имавме жени или девојки кои што можат да или се дел од таа активност во невладини организации, некои друштва кои што може да го пренесат тој импулс на Орландо или на на оваа дискусија да ја увидат својата, па не знам. Искрено кажам, јас се разочарав, мисля дека тоа ќе биде некоја поголема дискусија. Не, искрени нашите очекувања беа дека лепи има навистина. Има жени. Има жени. Затоа што темата навистина осетлива и посебно во период кога треба да се афирмира и да се поистакне. Затоа што ако се вратиме назад, значи контекстот на Вирџинија Вулф пред 90-ти години бил токму тоа. Еманципација на жените и незините права и слободи, без разлика. Затоа што јас Орландо малку поинаку го доживувам, не го доживувам од аспект на феминизам, туку повеќе од пол, туку од род го доживувам повеќе, во смисла на затоа што преку Орландо Вирџинија Вулф сака да ни ја наметне општествените стеги, како ние како општество, како ние како суштество во општеството живееме. Нели, самото општество го креира полот. Родот. Зборувам се во контекстот на Вирџинија Вулф. Кажавте пред тоа, значи, општеството го креира начин на кој што не таа иста, јас сум истата идентична, само различен пол, значи самото општество ја создава сликата како би изгледал еден човек, маж или жена. Значи представен преку облеката. Мислам дека облеката игра клучен елемент пародијата која што ја прави околу тоа, значи и со играта со половите. Ами на крај не завршува во контекст на тоа како е прифатен и изгледот на самиот пол во одредено време. И добив нешто изгледајќи андрогено, денеска изгледајќи затоа што така се прифаќа денеска, се смета дека таквата жена е баба жена. Мислам во контекст на тоа како изгледа и како го создава општеството самиот пол. Ма амбигуитетот со ликовите мислам дека го играш и оснатите ликови, кралицата Елизавета, да кај сите своји ликови, односно своји љубовници на Орландо и пријатели им наметнува тој амбигуитет во полот. Да, тоа го зборувавме во синокешната дискусија, дека навистина се моќни метафорите кои што доминираат во однос баш на лоцирањето не само на општествените стеги, туку во таа антисексистичка политика на дефинирањето. Ако се сеќавате принцезата Саша, значи во ниеден момент не е дефинирана која е точно. Значи и тоа нејзината појавност се случува за време на големиот мраз. Како мислиш не е дефинирана? Па не е дефинирана дека е конкретна жена, значи постојано има игра на надоместување. Тие се помачуваат со босот, таа е некаква лисица во мразот, таа е некаков смарагд. Таа е некоја чија што убавина секогаш бега низ мразот. Да, и имаше една извини реплика кај што она кажа да имаше син, дали ќе бев јас од дека. Значи она тука го дефинира на некој начин полот. Затоа што кога ја кажува во еден сегмент, и она на таков начин уствари може би таа она са сама себе, меѓутоа Орландо во однос на нејзе, значи никогаш не ја обликува како жена. И тоа е идејата, и таа игра на двојство, значи постојано се случува и со шелме. Да, во романот каде што веќе го читаш
каде што авторката ти нагласува дека всушност Орландо ја забележува Саша, ама не му е многу битно незиниот кол. Значи тој ја забележува незината појава. Игра е во однос на бегството на символи на знаци и потрагата, значи внимателно читање или гледање, мразот исто така е виден, кога се огледуваат и неслучајно Саша неколку пати навестува кога ќе се стопи големиот мраз, јас ќе морам да си одам. Значи, или таа твоја носталгија е на некој начин премногу нагласена, таа твоја меланхолија, па немој да гледаш толку сериозно на овие нешта, на овие љубовни релации. Исто така, Шелмерден, значи, кога се јавува и кога заминува. Во филмот не е толку нагласено, меѓутоа романот има тој момент на спојување небо, земја, што во митска некоја структура имате комплетно анулирање на време и што повторно оди во тој корпус на символи. Диалогот го нема кога Орландо му вика ти си жена, ти си жена и јас сум маж. Да. Значи тој диалог го нема во филмот, значи токму во тоа спојување со маглата, нели викторијанството е обвиено во магла. Цело време тој викторијански период е обвиен во магла. Зошто? Затоа што жените во тој период од репресијата на тоа викторијанско општество водено од жена, затоа нели е нагласи кралицата, која е кралица Викторија. Нели прави контраст со кралицата Елизабета, каде што таа андрогеност, таа слобода, ете да речам, меѓу половите била малку по-релаксирана отколку она од Викторија која е наметната во 19 век. И се таа магла доминира и во филмот. Да, и тука имате нагласена плюс нагласен момент на национализам, империја, значи се што оди во контра некаква позиција на тоа што сакува како жена да биде. Да, ова. Али интересно беше да Елизабета тоа што го збориш, моментот кога Орландо рецитира и кога татко му вика како се што е мое ќе биде во ваша корист и таа вика се што е твое е веќе мое. Значи таа позиција на моќ на кралицата и на собственост на една жена во позиција на кралица, кој што не е баш така после тоа во 18 век. Затоа, значи, викторијанскиот период нели е врвот каде што жената го доживува својот пораз. Нели? Сиот тој стадиум на нејзино созревање, значи како личност, зборувам во женски род, веќе завршува како жена, во сето нејзино созревање така го доживува нели 19 век како пораз. Нели чека да заврши тој. Само нагласува дека јас го доживеав мојот пораз токму во мој век. Да, ама токму тоа е векот кој што Ера победен жена. Точно, и уште нешто важно од феминизам, тоа што таа е фокусирана, значи Орландо е фокусирана на собственото пишување и точно кога завршува нејзиниот роман, кој што излегува еден век, да кажам, потоа. И тој шифт на како да се премавна тие опозити го доживува токму во и тука пука нејзината слобода. Затоа е тој момент многу битен, затоа што наоѓа својот начин каков е, тоа е нејзина права и слобода, меѓутоа го наоѓа to turn her way to, значи, to the bright one. И пишувањето како чин на ослободување и пишувањето како чин на помирување на тие спротивности доаѓа баш на дело. Ама ми се допадна ова што го кажуваш во однос на сексуалните амбигуитети и како се огледуваат на повеќе раништа, односно како зрачи Орландо. Ние вчера со Ѓорги зборувавме како сега денеска би го лоцирале и дали истите прашања може да ги актуализираме ден, секако дека може. Сигурно, посебно предпоследниот дел, викторијанскиот, каде што кањас многу е слична општествената предпоставеност на жената во тој период. Да, единствено што тука мислам дека кој разполаги за капиталот и кој символички. И условеноста со децата, нели? Условеноста, правото на што е права жена, за кој ти гласа мажот, ти гласа жената. да, право на гласа. Прije je pročitao jedna интересна, мислам, реченица, дека всушност жена, значи права жена, дама на улица, како беше домаќинка во
spokojno se veka, spokojna kurova kreveta. В суштина тие негови одлики и својства кои што треба да ги има. Тоа за жената да, тоа за човекот како општествен конструкт, односно нека мислим такви. Да. Како може да очекува да реагира жената? Не тоа е важно. Како може да очекува да реагира? Това Индекс на стереотипи, значи, кои што се запоставените и би требало онака да се читаат. Ама занимливо е кои се стратегиите, тоа е една тема која што би требало за отпор. Значи, кои се стратегиите? Вирџинија направила свој. Денес дали ние може да зборуваме за свој. Например, кога зборуваме за Орландо, збориме за стратегии на отпор прво на жанровско рамиште. Дури самите техники се пародирани. Дури самото уметничко творештво, упад во дискурс, дисрупција која што ден денес се случува. Например, еден од активистичките потези на феминизмот е, тоа го направија бирмингемците како школа. Значи, беше како во академијата жените да доминираат со своето право на глас. Бидејќи во академијата, например, случајот е многу, како би рекле, бизарен. Зошто? Затоа што од една страна имате научници, например, кои што се дел од условно мейнстрим наука и кои што ги држат своите доминантни теми, например, историја, географија, политика, моќ, здравство. И сега, кои се женски теми? Женски теми, ако кажеме, пак е пежоративно. Зошто? Затоа што да, постојат женски теми, не би смело да постојат женски теми. Да, постојат женски професии исто така. Значи, за жал. И сега, во таа смисла, што се случи со Бирмингем? Кога дојдоа неколку жени на условно професори, кои што се сега 40-50 години, значи наши современички, инаку се распадна центарот, 64-та, направија дисрупција од обратен план. Значи, ги истуркаа на некој начин сите овие позиции на стереотипи машки и женски теми. И одеднаш сега национализмот како таков се стави на прашање, или во наш контекст прашање на идентитетот, чекај малку, идентитетот зборам на држава, прашање на име на држава, дали е доминантна тема, или може би доминантна тема за мене ќе биде колку жени се вработени во парламент. Например, за мене е тоа важна тема која што сакам да ја наметнам подеднакво важна како прашање дали да се вика Македонија или не. И сега, значи, тоа е една тема која што е доста жестока за анализа. И сега, ако така се гледа, Орландо, поентата ми е во 21 век, односно сега и тука, отвора нови прашања, значи не само прашање на идентитет, не само прашање на сексуален идентитет, туку нешто што се вика постфеминизам или феминизам кој што се надмашува, се надминува самиот себе во стереотипната поставеност на значи субверзија на веќе дадени теми. И за во тој постфеминизам, значи влегуваат овие економски прашања кои што ги дискутираме или се обидуваме малку по-жестоко да ги отвараме или да ги дискутираме, а се поврзани со економија и моќ. Значи, подеднакво важни како gender studies. Бидејќи имате феминистичка теорија, имате gender studies, имате феминистичка политичка економија, во тој столб на дискусија имате gender studies. И за колку gender или прашањето за идентитет или за полова, родова поделба е прашање подеднакво важно по мене, да, со прашање за учество на жена во јавни трибини, дебати, значи во решавање на клучни прашања на дворешна политика и така натака и така натака. Значи, тој спој само така има смисла да се направи помеѓу уметнички контексти и денешен активистички на некој начин контекст. Жената се доживува како суштество, да се изразам баш. Така треба. Суштество кое нели уме да работи одредени работи, нели? Она што го кажете вие, постоја женски и машки професии, кај нас тоа е големиот проблем. Значи, отворете област, вие може да најдете на жената се нуди само работа како секретарка или помошничка. Значи, и тоа е нагласено, значи, таа професија треба да биде работена од така И областите се родово определени, секретарка. Ама тоа е родово определени одредени професии. Значи и години. До, например, 35, што е ужасно страшно.
Затоа што тука се влегува во една нова пак дискриминација. Дискриминација Само според... ке мажите дека... Не, ама мислам дека таа дискриминација, да, мислам дека е подеднаква и за Може би е подредно, но знаете како, например, нашиот аспект пречи во смисла на тоа што вие добивате одреден тип на жени, значи кои што може да ја добијат таа работа, затоа што ги имаат одредените предиспозиции, години или пол, а од друга страна, истите тие жени се дискриминирани и безусловно се ја прифаќаат таа дискриминација. Да, тоа се две работи, значи автоколонизација на самата жена, која што се помирува со стереотипните улоги, а второ, таа дискриминација по однос на години не е точно дека е и за мажи, затоа што земете поп културата и медиумите, каде што машкото тело, како такво, значи 40-50 години, да, е функционално, е сексипилно, мачоизирано, за разлика од женското тело кое што... Да, ама тоа е друг контекст. Не е затоа што, например, антифеминизмот или постфеминизмот, намерно го кажав анти, постфеминизмот како категорија ги вклучува со подеднакви значења и медиумските репрезентации на женското тело. Не, се тука влегува за нешто друго. корпус. Не, само за друго зборувам. Мислам, за да не идеме у медиуми, мислам, пошто тоа е многу јасно, евидентно, но тоа е више визуелна култура и таа доминација или дури сексизмот во сето тоа, мачизмот истакнат и така натаму. Има нешто друго, мислам, тука е всушност и биолошкиот фактор кој што, например, ке жената, поготово како жена, како репродуктивен, материјал кој што на друг начин и создава уште додатна репресија и всушност тука е, мислам, тој момент на самоколонизација на жената во однос на тоа што таа може да прави до оволку години или до онолку години, за да се оствари себе си како, не знам, одреден идентитет кој што во себе, не знам, сака да биде и мајка, и жена, и не знам, професионалец и така натаму и така натаму. Меѓутоа, мислам дека тоа е исто и општествениот контекст, колку и тука се правата на жените и очекувањата за тоа што жената треба да биде денес. И што е тоа нејзината улога, например, исто како мајка. Мислам, тоа се исто начини на тоа каде уствари, како да кажам, ако го поместите од друг ракурс да го гледате општеството, онда доаѓа дека твојата првично она што збори вистинска жена е жената која што безусловно ќе се грижи за своите деца, внуци и така натаму. Значи ракурсот е од тоа и тоа е дадено на жената како примат, односно главна улога, главната роља е таа. Ама ти ако се најдеш у таква една позиција, ти ствари сваќаш дека подобра мајка за тоа дете ќе бидеш ако си остварена, како поинаков идентитет во некој друг контекст, професионален, не знам, било кој пријателски, социјален, немам појма кој сте. И тука влегат во... И ја мислам дека таа е позицијата исто која што мора да се разгледува. Жената како мајка во ова општество. Да, жената како мајка и уште еден сегмент поврзано со тоа, unpaid job или housewife или како домакинка, која што чија што работа не е платена. Значи тоа се тие теории на репродукција кои што не се воопшто регулирани. Значи и во структурален и социјален. Не, знаеш како, мислам, ја не знам како да се работата која што се одвива дома е исто така работа и треба да биде платена подеднакво како што се институционално, значи определени организацијските структури како што функционира дадено општество, како од кого. Затоа што работи дома од кого? Чекај нешто, има ја да прашам како може тоа, од кого? Значи, жена која што останува дома да работи, да се грижи и така натаму. Тоа е работа. Не е платена, така? А имало, значи, дадилки, ама само буржуази, аристократи, уствари, можело да се ги дозволи. Ама денес себе тоа е paid job. И наеднаш ние постануваме свесни дека тоа е работа, се плаќа, да се грижиш за детето, да готвиш, да правиш. Значи некој што го посредува времето на одредени потреби на тоа семејство за да може да функционира. И тоа се вика професија. И тоа е дадено работно време, тоа не е, како да кажам,
И тоа е нешто за кое што таа жена треба да биде платена и да се чувствува дека допринесува. Поради тоа што единствениот, така да речам, единствената мерка од секогаш биле парите, материјалното, затоа, уствари, како да кажам, улогите биле наместени предходно, традиционално, дека мажот е тој кој што го носи материјалната, а жената се грижи за негова распределба и дистрибуција и негова функција во дома. Така, меѓутоа, она била само дистрибутер, а он бил, значи, тој кој што е индустријалец, да не речам. Така, сега, доколку тие работи се поместат, а она е исто така што привредува, така, не може он да биде тогаш индустријалецот, а она да биде работникот или дистрибутерот, така. Значи, автоматски сега да кажам, вреднувањето преку призма на материјалното и на капиталот, оваков каков што го познаваме, и влијае на дефинирање на улогите, семејство на жената, како мајка, не знам, и сите тие други функции кои што се буквално безвреднати, затоа што материјално не се, како да кажам, потврдени. Да, значи вистинските промени во феминизмот ќе се случат тогаш кога на прво место токму ќе застане тој момент на gender pay gap. Значи, бидејќи таквите дупки, тоа е една од примарните цели, да се покријат таквите дупки, не само да се освестат, туку тоа да биде една решлива и релевантна категорија која што ќе биде дел од еден поширок структурен организацијски процес на самите институции. Жената би се почувствувала на исто равниште? На исто равниште со Види, Тоа е една dimenzија, значи. Значи има едно нешто кај што вика, како се вика Маслов, вика само актуализација. Секој од нас се само актуализира преку одредена вредност. Значи, ако одредена жена се само актуализира преку тоа, мислам дека и да, зашто да не? Знаете зошто? Јас имам конкретен пример со пријател. Мажот е заработува сопрашено добро, но таа си ја знае улогата. Мажот заработува, таа се грижи за домот и за децата, но за тоа е добро платена. Како мислиш? Од својот сопруг. Па да, видите сега. Зашто да биде што значи некој Значи, таа е платена, значи и тоа и семејството функционира апсолутно окей. Но мене не ми е окей проста причина што таа како жена, значи тие обврски ги добива од сопруга. Значи, дали не ги е даден тоа како избор? И дали ако жената се плаќа за тоа, тоа не ќе биде избор или ќе биде наметнат избор. Ме разбирате? Не, ама јас не, тоа е само регулативна практика, Точно, само регулација. Не, тоа е регулација во дури на символичко ниво кој плаќа. Знаеш, мислам, тоа е прашањето. Зашто во тој случај повторно го имате тој таргет жената која што треба да биде поврзана со некого, значи со мажот во случајот. Тоа е, значи, проблематичен однос. Затоа што таа не го избира тоа. Тоа е репресивно. Да, она не го избира тоа, така. Што би било ако не избере дека сака да има своја професија и да работи? И да биде... Значи, он ќе биде... Мислам, очигледно е поставено, значи јас воопшто не знам како им е поставено, значи само ги знам овие како какви, но очигледно нивната поставеност е таа. Ти и да имаш професија, да сакаш професионално да се изградиш, сега за сега не може, затоа што работите се така подредени. Ама мене ми е семејството и поставеноста во семејството, системот по кој што функционира, ми е само гледало на самото општество. Значи, кој е тој кој што диктира со условите на тоа како ти ќе функционираш во одредена средина. Дали ние тоа заедно го решаваме, разговараме, не знам, преговараме околу тоа? Општеството тоа гледа нели како совршено регулирано. А не е. Воопшто не, ама и самото општество така функционира. Кога зборуваме ние дека имаме сега, не знам, парламентарна демократија, така, имаме. Мислам, или дека имаме репрезентативна демократија, имаме директна демократија.
Доколку имаме директна, може би тоа, меѓутоа освен референдум, ја не знам ниједен начин на друг кој што може да функционира без во директна. контекстот на еве што кажа Василка, таа поспет феминистичка теорија која што се бави со конкретниот политички и економски контекст во кој што жената живее, како што е проблемот што работата на жената како домаќинка е неплатена, е на исто ниво како зашто жените во кожарска или текстилна индустрија постои посебен закон, што е значи проблемот е што кај нас имаме нефункционални институции или во рамки на постоечките законски рамки, како што треба да се донесе нешто за да биде прифатливо и функционално, немаме механизми кои што ја заштитуваат жената. Јас не се слагам искрено. Ја мислам дека уште сме удобена мразот на луѓето и мислам дека се работи низ, пошто институциите се само огледало или никаков, како да кажем, символ на тоа кои сме ние. Мислам дека тоа подлагаш, кадека е поред институциите нефункционални. Тие можат да бидат функционални, меѓутоа е до нас ние како ќе функционираме, како луѓе, како човештво, како заедница, како... За исто спорима, значи луѓето ги креираат институции, да нивото на развој цивилизација на одреден народ или на одреден луѓе ги креира законските рамки како функционираат институциите се формираат и по огледало на одредени, не знам, или според некаква немам поима, праќање на трендови. Поинаку е денеска се формира институција која што треба да го задоволи моделот на, не знам, немам поима, западен модел на институција во култура и се формира овде. Дали таа сериозно е потребна овде? Дали овој контекст е апликативни или функционира или е можно нешто да промени? Тоа се, како да кажам, второстепени прашања. Знаеш, тоа е некој тоа е нивото на развој на самата држава која што ги креира институциите за да види што на нејзе е потребно, пошто ако викаме дека се креираат институции по западен модел, ако онда ги земаме институциите во скандинавските земји што се ајде северо-западен модел, на поинаков начин функционираат, односно може би повеќе се бават со правата на граѓаните кај нив отколку што се бавиме ние со нашите права. Се работи не за институциите, него степенот на свесност на заедницата во која што си... Да, сосема за исто. Не, ама видеј, не зборувам за исто. Знаеш зашто? Затоа што мислам дека некои си нации се само колонизирачки нации. И некои од нив длабоко не гледаат по самиот контекст. За ти да можеш да зборуваш каква институција ти треба, требаш да ги препознаеш проблемите во кои што живееш. Ние и потребите. Ние уште денес викаме, супер Македонија има ова Македонија, ние имаме преска збориме дека има жени кои што идат да гласаат за маж, како што мажот ги им кажа. Разбираш? А имаме институции, правни системи, мислам и така натаму. Имаме закони. Закони, според сите европски стандарди. За тоа зборуваме и не се слагам со тоа. Затоа што ние можеме да ископираме, имаме и стратегии супер напишани, така? Ама не можеш се да подведеш, значи, по однос на автоколонизирачка нација, значи, премногу генерално да го кажам. Премногу е, значи, генерално, затоа што премногу генерално, затоа што, значи, некогаш ти треба инпут од поединец кој што може да направи револуција. Во револуционерна смислена збор. Сега отварам тоа прашање. Проблематично. Јас поинаку би ги поставила работите колку жената може да влезе на free условно labor market, значи на пазарот, на трудот. И ајде тоа и може би и не толков проблем, затоа што имате никакви закони, функционираат, не функционираат, ама колку може да се одржи на тоа. Бидејќи принципот на visibility, значи на нејзина појавност, не само во Македонија, историски е проблематичен потек. Значи, колку жената на пазарот е видлива, затоа што вие статистички имате, законски имате родова равноправност, земете 97 Хилари Клинтон. Колку од тоа, значи, е регулирано на терен, во јавна пракса, значи, колку законот за родова равноправност е функционален и е премногу осетливо прашање, посебно во македонски контекст.
Каде што немате ништо, немате регулативи, немате закони, немате така, ама проблемот кај ќе се сведе? Може ли нешто да Тоа што кажам? Вики го вика како институционална дефлуксна организација, сосема е легитимно. Затоа што Може само еден пример да кажам, не е битно, еднаш да го следен представник на една партија во авион, и јас реков, жените во вашата партија се најдобри. И он речем, да, затоа што ние кажуваме они што да прават. Сакам да ти кажам. Јасно, еве уште еден пример. Не, само тоа да ти кажам. Уште еден пример. Што ми го зборувате вие, како да речам, формално правна задоволеност на она што се тражи, односно бара според одреден закон. Значи имаме толкав и толкав процент на жени во образование, толкав и толкав процент на жени во не знам како. Ама тоа е декларативно. Не го збориме тоа. Не го збориме тоа. Не го збориме тоа. Сосема за ранливи прашања збориме и за регулација дека жените во поштарска тотално не сме се разбрале. Збориме дека ако жената работи таму, Тоа што се треба да има исти права. организацијски проблеми и структурни проблеми на институција. Со мажите. Значи, воопшто не е декларативно. Ама чекај, кожна индустрија или текстилна индустрија жена и стачајците мужи немаат право. Не, јас мислам дека малку врати се, мислам дека истото го збориме со тоа што ишифтира овде некоја позиција и замена на тези направи. Значи, сосема е легитимно дека е институционален проблем. Малку е проблематично кога кажуваме дека Македонија е автоколонизирачка нација, затоа што јас не би сакала да се гледам себе си во рамки на нација. И тоа би било до крај онака фајтерска моја позиција. Не сакам да го гледам проблемот како проблем на народ или на нација, бидејќи тоа за мене би било премногу песимистичка позиција. Не повеќе од тоа. Да, ама не можеш да не го гледаш и низ таа призма. Не реков дека таа призма... Не сакам до крај да го гледам. Не, јас само ја отварам таа призма. Јас не реков да се гледаш априори само низ таа призма. Меѓутоа не можеш да ја занемариш таа призма и практично не можеш исто да го занемариш, мислам, призмата на тоа да те гледа некој како нација и народ, затоа што и така себе си... Така да, дека тоа не гледа големиот услов на свет, за жал е така, да. Јас сепак мислам дека ние тргнуваме од жените од текстилни и од кожарска индустрија. Јас мислам дека треба да се тргне од интелектуалките, од жените кои што се на повисоко ниво, на кои што од кои што овие жени од текстилна и од кожарска индустрија, мислам дека тука сме се согласуваме околу, треба да се огледаат. Нели, имаше пред едно време колумна. Интелектуалки. Да, имаше помалку платени од истите позиции кога ги раководат. Јасно, ама да, тоа е точно. Јас сум исто платена како исто хонорарен професор на универзитет. Не, затоа што го водиме јас и ти приватниот сектор и сме во приватен сектор. Повторно се враќаме во лоцирање на каде оди капиталот. Тоа е супер позиција, но зборуваме сега што ако тоа се државни пари. Значи, малку се поинакви позициите на толкување. Колку она што е под капа на државата, како јавно добро, е подеднакво распределено. И тука е битката за джендер апет. Јавното добро видовме и после рецесија и криза дека е многу, како да кажам, условено од приватниот капитал. Апсолутно се славам. Апсолутно не можеш да ги гледаш едното без другото. Кога државите решија дека ќе им помогнат на банките, тука се помести сферата на јавното и приватното. И за мене јавното и приватното не можеш да ги изолираш. Не можеш, меѓутоа мораш да дефинираш барем минимум контекст на каде сме, што сме, во кој неолиберален систем се наоѓаме, што е уште посложната ситуација кај нас. Немате регулирани контракти, договори, значи за плата, немате регулирани периоди на одмор, немате регулирани права на мајка, жена. Знаеш ли кои сте најбогатите 10 македонци? Мажи.
Ниедна нема жена. Значи, сакам да ти кажам во чии раце, ме сваќаш, за кој приватен капитал зборува. Зашто ние не можеме да вземеме Скопје, да го регулираме? Ама не, тоа се во најбогатите македонци, на во светски ранг. Не, па да, ма се зборам за македонскиот контекст, јавното, приватното, кои пари, зашто и како. Значи, ние со закон не можеме да изрегулираме и се гушиме у Скопје. Зашто? Затоа што најбогатиот македонец не можеме јавно да го регулираме, да престане да произведува отровни гасови, опасни по животот на сите луѓе, така? Да стави филтри. И да стави филтри. Значи, кој го регулира јавното? Тоа и зборува. Значи, приватниот капитал го регулира за жал јавното, за тоа и зборува. Значи, и приватниот капитал, или она што ти зборуваш, мажот доаѓа со парите, го регулира и семејното и ти ја формира својата позиција апсолутно денес. Знаеш, мислам, мене тоа ми е најголемиот проблем, дека ние цело време зборуваме за закони, за стратегии, така натаму. Ништо законот не би променил доколку не се делува на терен. Значи, во практична смисла. Еве што дека ги имате скандинавските земји со регулирани закони, статистиките се сосем на нешто други. Значи, работата е дека, извини што да прекинувам, меѓутоа, секако државното, ако сака, има моќ и механизми да го регулира приватното. Јасно, затоа што јас преферирам на институциите. Идејата е како да се доправи жената до моќта. Значи, до моќта. Тој дискусија на моќ е поинаку распределен во секој различно, во различен контекст и период историски. Значи, затоа е идејата како да се позиционира што повеќе и квантитативно и квалитативно во, значи, траките, пистите на моќта. Знам дека е невозможно, но нема никаква сатисфакција ако Минчо беше женско. Нема сатисфакција. Супер поента. Супер. Ама, добро, јас не би отварала ствари прашање што ако беше жена. Можда и ставеше филтер. Па јасно дека ќе беше поразлично. Добро сега, Јас сакам да гледам има и по-дека. смрт, па Да, после да. тоа жената ќе наследи така натаму нешто, па веројатно ќе видиме како ќе биде тоа кога ќе се прави примопредај на капиталот. Така ќе видиме после Ова е добар лик на Орландо. Добро, денес нема закон дека ако се со некој ако стапиш во брак и после ако се разведите дека имотот се дели на пола. Не, во Македонија Ред брачен договор може да се направиш ти ако сакаш? Ако се Има уште разведите. една идеја, кој верува се уште во институции и закони? Ја не знам. Верува Минчо, верува Груевски. Кој верува? Видете. Значи, Значи, е проблем. Па тука е проблемот, затоа ја реков не, институции. А еден Затоа што од институциите сегментите, огледало на тие еден од сегментите на организацијска структура се Стенка, институции. јас се бавам со институции, модерни институции. Имаме луѓе или нема? Нема, деме? Може. Многу од човечкиот фактор и степенот на развој. Јасно дека се. Затоа и Како нема кодекс? ствари се реплицираат само модели, а истите не се Предбрачен договор имамо. треба. Имате со секој сектор, со секој сектор. Ама да со кој? Кажи ми, со кој сектор? Ама види, ако институцијата, значи ако институцијата ја анулираш до крај, тогаш што останува во институција? Апсолутно влагаме Ајде да кои збориме се за на македонскиот контекст. дискусија. Да прашам кои се нашите смирници за разговор. Доколку са? Јас му реков во 10-та, дојде се 10-та, ама можеме да го стави ако сакаме. Значи да го земеме нашиот контекст, така. Јас сум граѓанин. Они се гладни за тоа прашање. Кои се моите права и слободи? Па нема. Значи јас, ако нешто Да, сакам да граѓани се направам, права. имам одредени механизми како да инициирам одреден процес за да добијам нешто. И можам, значи, тие постојат. Јас можам да ги искористам, Или но да не ги значи дека менуваш. ќе добијам. Други механизми не постојат. Значи, како во овој контекст да направиме позитивна промена, кога викаме дека имаме
како се вика, имплицитни институции, нефункционални, кои што постојат со одредени законски рамки, кои што важат селективно за одредени луѓе, а за одредени не, а приватниот капитал ја диктира целата јавна сфера. Шо правиме ние тука? Каде да бараме начин на некаква промена која што не е насилна револуција, например. Еве, јас, например, се слагам со Васенка што вика поголема истуреност во јавната сфера на жените. И јас исто мислам во смисла интелектуалки жени, кои што се поголема, како да кажам, видливост во јавната сфера. И тогаш може да зборуваме идентификација на, не знам, работнички од различен тип, сваќаш со таа жена, знаеш, меѓутоа, не знам, за мене таа жена ја у Македонија за жал не можам да ја дефинирам. Знаеш, мојот проблем е која е интелектуална. Самата дефиниција е проблематична затоа што во тој случај запаѓаме во нова стапица, а тоа е елитистичка позиција, значи Точно. се, а кој не се интелектуалки. Значи е трики момент за анализа. Имаше едно писмо, се немам да мислам дека Бутрински беше во дневник од читателка, не се сеќам, каде што беше наложено од жена, како јас велих да ги барам своите права, кога мене во законодавниот дом ме представуваат жени кои што од општеството се представени како предавници. Очигледно беше именувани за некоја си колумна. Сега, видите како е перцепцијата на една обична жена која пишува писмо. Значи, ги доживува представници во парламентот, жени представници, очигледно не имаше представнички во парламентот кои дојдоа, па се вратија, не знам како беше. Точно, значи, ги доживува како, не знам, не равни на неа, значи, таа може би се огледала на нив, но во случај општеството ги стигматизира. Таа сега е во недвоумица, значи, дали таа треба да се огледа, значи, на нив. Значи, кој е рол модел, значи, кој е, не знам, Како види ги жените кои гласаат против законот за абортус, значи Исто тоа е, значи кога ви имаш ти интелектуалки кои што не застануваат одбрана на дел од тие жени, затоа реков, жените од текстилната и од кожарската индустрија се полесно решливи отколку жените интелектуалки кои ги нема. Значи на протест за абортус, за женско право, вие гледате 10 жени и 10 мажи, од кои што вклучително 20 луѓе го понесуваат товарот на 1 милион и повеќе од 50% се жени. И тука имате уште еден момент, жена интелектуалка, која што го припаќа комплетно моделот на успешен маж, само заради себе да успее на пазарот на труда. А кај се најмногу се обидуваат? Карла де Понте, значи еве ви, типична фигура, каде гледате, значи физиономија, не само физиономија, значи регулатива која што, значи до крај ја декларира политиката на родова равноправност. Значи жена која што работи за сама себе и начисто детекцијата на лидерските исто тачеризам на дела, значи кој што до крај работат за себе, односно превземајќи го моделот, значи на успешни мажи. Прашајте кај на жена, обична жена, секоја ќе се воодушевува баш на таа жена. На која? Што е повторно стереотипна политика на опасна жена. И јесме многу жени што Ке ти речат, таа е јака, силна, знаете, кога почина на мажи, знаеш, апсолутно, апсолутно, тоа е друга стратегија, не да наликуваат на мажи. Значи, политиката на подражавање на таков тип на жена, која што е всушност суштинска спротивност на родовите борби кои што ги водат жените низ историјата за држава. И најчесто тоа е злоупотреба во најблага еуфемистичка смисла на позиција на моќ. Јас мислам дека окей е тука да привачуваме. Да, може да биеме да јадеме. Може сега понатаму да. Значи што е проблемот? Ние цело време збориме за еманципација. Што треба да се направи за да излезат сите тие жени интелектуалки или какви да го кажат својата позиција,
за да може да се актуализира одредено прашање, треба да се еманципираат за да го направат тој чек. Ако се ќе Како што се еманципираат, Како ќе се сега, еманципира? И знаеш што уште едно прашање не отворивме, извини. Околу мажите и прифаќањето на улогата на жената, односно на еманципираната жена. Мислам, тоа е проблем со еден све. документарен филм, јас се шокирав, не YouTube, барахме со бикини или стеа за прекци, и почнува, кој ше by the way, јас после се видам филмот. Тоа беше некои американци правили истражување, па луѓе известни решувале да прават на жената од одредени сектори, така натаму, почнува со следно. Јас вика што жената порано, шуба жена, све, па дома да ти сготви. Југославија. Сериозна тема е за да. Југославија, па тоа се знаеше, вика. Да, што е основно женственост, феминините наспроти женско, што е пак. Не, и само да ти сготви, па убава вика, така, све. А сега, што е таа жена, не да ти сготви, не да ти направи. Уште ќе видиш онде пијета, 4 сати за бајле. Не е чисто ништо дома. Ништо не е чисто, све е прљаво. Што ти од нас? Верувам на Верувам. Најголем дел така мислат. Да, и знаеш, онака, и остварувањето на таа другата жена, не оваа што ја сакала војно документарецот, во таа смисла, знаеш, као, Ама и како голем, да речам, не различно, ама и голем дел и моите врснички, тие што ги знам женски, сакаат така подоминантни мажи. Тој е пак од жртва на патриархатот. Подоминантна мажијаци. Жртва да на вика да се медиуми, помаже жртва своји на губи. економска политика на света, жртва. Чекај, јас малку мене некако контрадикторно вам зазвучи сега ти што рече сака подоминантни мажи. Па да, како... Чекај малку, чекај сега, чекај, бабе, јас сега да ти кажеме на работа. Ајде дори јадиме ова. Имаше, да речеме 16 машки, бевме 18 женски во класа во средно. По тие 16 женски, со сите што има правено муавет, значи од најсрамежливо до чупе до да кои но знаеш кралицата, скоро поголемиот број од женски вака ми одговорија што ќе прашаат кога кам сад средно, кога зашо ќе се запишуваш негде на факултет таму. Повеќето беа со тактиката ќе си најдам еден богат маж, и после на срамота ме збори, ќе се седам дома и исто тоа што го збори. Богатиот маж треба да асоцира на голем човек, Тој алфа маж, ако те тој богатиот успешен. Да, ние сме истостирани, кажем. Таму не е во овој контекст не е доминантен маж, жената е доминантна. Таа одбира, ти да, тој не. Тој ги носи прави, тој ги доминира. Шо? Гледај са вака, ти имаш кола, јас немам кола. И сега му се пуштаме на едно исто чупе. И сега што се случи? Банално. Банално, не банално, факт. Не. Де факто. Да. А де юре? Јас слушам и гледам вака. Не го сними, не. Го сними како не. Ова, не го сними. Не, сакам да кажам. Сними, браво. Некој интелектуалство, значи имаше на фон, имаше период кај што Ајде, во 10 минути. професорите проштрајкуваат, така што фактички штрајк имаше таму за неисплатени плати. Значи се оформи фактички синдикат натре во фон за универзитетот, факултетот како да наречам, кој 30% од сите, 100%, 30% партиципираја, другите гледаја со, значи беа многу, ќе кажам, песимистички настроени од тоа, ништо нема да виде. И од друга страна, и од тие 30%, некаде 80% од нив, на крај го откажаа штрајкот. Што сакам да кажам? Сакам да кажам дека интелектуалец, што е интелектуалец? Интелектуалецот денес не е онај Професор што предава на универзитет. Либералче граѓанско, некој кој што не го интересира, и носи на он, правија некои дилови мали со ова, сека газата таму и да правија нешто така.
И се спаси јаза. И тоа е многу горка тема и длабока тема. Кога професорот нема да се доживува како работник и кога професорот дека сака да учествува во протест, во штрајк, кога јас сум професор, што има да учествувам во Ама тоа е више... Тоа е друга тема и... Друга тема, да, голема е. Голема е Затоа што ние немаме ниту синдикати на кои што значи се борат за тие работници, едукатори, така да ги кажем. И колку дидактички сме настроени. Тоа е скроз друга тема. Дали денес knowledge постои на ниво на институција и пренесување или хоризонтално за кој што зборуваме. Да, и тоа е веќе друго Да, така не се дефинира. Да. Така што оние што треба да еманципират, не се еманципираат. Тоа е тоа. И тука е она дискрепанца и Што треба да се присвојимо скандинавски език. Феминизмот е тој light point кој што треба да направи известна субверзија во самите институции. Джендер се затворија, инако. И така. Семи. Семење. Океј. Добро. Фала. Фала.